Во Организација на техничкото училиште Ѓорги Наумов од Битола и Меѓународниот Славјански универзитет, денеска во просториите на училиштето се организираше надпревар во предприемништво помеѓу средношколците од регионот, кои се во својата завршна година од средното образование. На надпреварот тие изработуваа одредени задачи кои им беа зададени. Имаме 9 тимови, од по 5 членови се надпреваруваат. Повеќе е замислено како дружење да биде, запознавање меѓусебно на учениците, исто така и на наставниците кои што предават бизнис и предприемништво, а воедно да биде малку поинтересно и да имат надпреварувачки дух, така да ќе има мали награди за оние кои што се најуспешни во одбраната на таа замислена проектна задача што ја добија. Самите средношколци се задоволни од организацијата на вакви надпревари, кои како што велат, им се значајни во нивното понатамошно развивање. Со ваква креативна работа, значи групна работа, се остваруваат некои цели што стварно никогаш не сум мислела дека би имала некои такви идеи. Пример, нашиот бизнис проблем беше промовирање на односно повеќе на дополнување на конкурсот за стипендисти. Значи што би можеле да додадеме, што да одземеме? Надпреварот се организираше по повод патрониот празник на техничкото училиште, како и денот на предприемништвото.